Не сакаме да дадеме голи ветувања, никогаш тоа не сме го правеле. Не даваме ветување само со цел да добиеме некоја подршка. Не сакаме наменски ветување, тоа е карактеристика на нашиот политички опонент, кој што дава наменски ветување со цел да добие определена, да добие подршка, а потоа заборава на ветувањата. Ние одиме внимателно со тоа, но како што кажав, кога ќе прифатиме некоја идеја или кога ќе се зафатиме за некој проблем, тогаш тоа гледаме да го дотуркаме до крај.